Ниту милионските грантови од европските фондови не се доволна мотивација за општините од југозападниот плански регион да го решат деценискиот проблем со изградба на регионална депонија. И натаму главна пречка е локацијата, бидејќи ниту една од општините не ја сака депонијата на своја територија. Општина Деврца, која според студијата изработена со средства од ЕУ фондовите е избрана за најидеална локација, децидно се противи на изградба на регионална депонија, што беше потврдено и со одлука на референдум кој се одржа заедно со локалните избори. Остануваме значи на тоа што го кажа граѓаните и сме против изградба на депонија, бидејќи сметаме дека локацијата не е баш најдобро избрана, односно не ги задоволува пред се еколошките критериуми. Бидејќи се работи за подрачје кое што влегува во сливното подрачје на Охридското езеро, а знаеме дека Охридското езеро е светско културно наследство заштитено од страна на УНЕСКО. Депонијата во југозападниот плански регион е само еден од многуте нереализирани проекти поради што земјава секоја година испушта милионски средства од европските фондови. Не можам да кажам колку минатата година се искористени од тие условно 100 милиони резервирани средства за општините, меѓутоа може да се каже дека процентот е многу мал. Нешто може би околу 10%. Европската Унија во рамки на грантовата програма за периодот 2014-2020 за нашата земја годишно предвидува околу 100 милиони евра, а клучен сегмент кој што може да придонесе за поголемо искористување на овие средства се општините. Оттаму сметаа стручњаците, неопходно е зголемување на капацитетите на локалните самоуправи за аплицирање за европските фондови, бидејќи парадоксално е од една страна тоа што општините немаат пари, а од друга страна не ги користат средствата на Европската Унија.